На три локации во Скопје денеска се садеа дрва. Акцијата за засадување на дрва во организација на Град Скопје започна од општина Ѓорче Петров и продолжи во паркот во Чаир, за да заврши во општина Центар во близина на Камениот мост. На трите локации вкупно беа засадени 50 висококвалитетни повеќегодишни садници, од кои 10 јасени беа засадени по должина на улицата Македонска војска во Ѓорче Петров, 20 јасени беа засадени во Центар кај Камениот мост и во паркот во Чаир беа засадени 15 јапонски цреши и пет јасени. Денеска градот Скопје уредува на три различни локации, и тоа во Ѓорче Петров, на улица Македонска војска, каде што засадивме еден нов дрворед, и во паркот во општина Чаир, каде што на местото на старите пенушки беа засадени нови висококвалитетни дрва од различни сорти, од јасен, од јапонски цреши и 15 други листопадни и декоративни дрва. Како дел од оваа акција, екипите на јавното претпријатие Паркови и зеленило ги отстрануваа старите стебла кои биле пресечени пред повеќе години и на нивно место засадуваа нови садници. Пролетната акција за засадување на нови дрва ќе продолжи и наесен, при што ќе бидат засадени вкупно 8000 дрва, со што Скопје ќе добие 10.000 нови висококвалитетни садници. По завршувањето на оваа пролетна акција и засадување само од страна на градот Скопје на преку 2000 нови садници, засадување на 8000 садници во текот на есента, вклучително и дрвјата кои што ги засадуваат општините, во градот Скопје годинава ќе засадиме над 14.000 дрва.